Реформи во судството, генерален реизбор на суди и промена на јавен обвинител се темите кои секојдневно ја брануваат македонската јавност. Дали под најавата реформи во судството како еден од условите кои треба да се исполнат за да се отвори патот на интеграција на земјата во Европската унија, всушност се скриени лични интереси. Поранешниот министер за правда Михајло Маневски смета дека долго време се води хајка против правосудството. Мислам дека долго време се води една хајка против правосудството со барање на генерален реизбор на судиите, а сега многу интензивно со барање на оставка од страна на јавниот обвинител Марко Дврлевски, од страна на владата на Република Македонија. Значи, во еден подолг временски период, судството и обвинителството се земени во фокусот, се наоѓаат во фокусот на вниманието, заради определени цели кои што треба да ги постигне СДСМ. Мислам дека не треба да забораваме дека после донесувањето на стратегијата за судски реформи од 2007 до 2011 година буквално се донесени сите реформски закони од областта на судството. За време на мандатот на Маневски се донесени и клучните законски измени. Тој во интервју за телевизија Нова вели дека на донесувањето на законските измени се работело многу долго време, се користела помош од странски експерти, а имале поддршка и од највисоките тела на Советот на Европа. Маневски посочи и дека законите биле доставени до Венецијанската комисија за добивање на мислење, од каде добиле исклучителна поддршка. 58 закони се донесени во мојот мандатен период, од кои најголемиот број на закони се од областта на судството, некаде околу 100 закони и 50 закони од областта на политичкиот систем, управата и други закони. Така што имам искуство и со законите и во овој мандатен период и во претходниот мандатен период, каде што судството со тие закони што ги донесовме, го направивме да е ова денеска и ажурно и ефикасно, да се наоѓа Република Македонија по однос на квалитетот, функцијата на судството на високата скала меѓу државите земји членки на Советот на Европа. А какво беше преди 10 години судството со 1.500.000 предмети, со 1.000.000 предмети нерешени? И покрај бројните забелешки и укажувања дека генерален реизбор на судиите би бил противуставен и противзаконски, председателот на владата Зоран Заев во отворената програма со уредници од повеќето национални медиуми повтори дека ќе се врши менување на судиите и се повика на препораките на Прибе и Венецијанската комисија. Реизборот не е нешто кое што ќе биде крај на светот. Реизборот дава фер шанса за секој судија. Секој честен судија нема потреба што да се плаши. Тоа е потенцијал на Македонија, изграден, создаден и се, и ние сметаме на него. Но секој што се огрешил по законот, секој што акумулирал богатство огромно и тоа го скрил, не го пријавил или слично, секој кој што носел политички одлуки, треба да знае дека местото повеќе нема да му е во судството. При тоа нема да го одлучи Заев. Ќе го одлучуваат независни експерти од дома и подпомогнати од надвор, како што тоа се случувало во една Украина, во многу други земји, почна Албанија да спроведува реформи, земји кои што сака да станат членки на Европската унија. Најдобрата пракса ќе биде начинот на реформи во правосудство. Неодамна и председателот на Судскиот совет Зоран Караџовски истакна дека на секој му е јасно дека генерален реизбор на судии не е можен, согласно постојниот устав и постојната законска регулатива во Република Македонија. Тој вели дека доколку се променат уставот и законите, тогаш ќе може да се разговара по новата законска регулатива, што и како е возможно. Караџовски потенцираше дека уставот и законите во Република Македонија мора да важат без разлика на волјата на било која политичка партија која е на власт и дека не смее да се врши притисок и закана врз судиите.